Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Околу 4000 лица во земјава работат во фирмите за обезбедување, покажуваат официјалните статистики. Приватното обезбедување како дејност која интензивно се менува и секојдневно се исправа пред нови предизвици, се соочува со проблеми во однос на нормативната регулација, смета Комората за приватно обезбедување на Република Македонија. Според председателката на Комората Верица Милевска-Стефановска, ваквиот горлив проблем ги засега не само македонските работници, туку и они во Европа. Мислам дека имаме најголем проблем е во делот на регулацијата на заштита на заштитна критична инфраструктура, во која што добар дел би требало да влезе и делот на приватниот безбедносен сектор во Република Македонија, и се уште недостасува делот на дорегулација околу оние јавни овластувања на работниците за приватно обезбедување, и особено во делот на транспортот на пари и оние други пратки што се обезбедуваат. Пластично прикажано, ако се постапува по овластувањата на работниците за приватно обезбедување, најчесто наидуваме на третман од страна на полицијата по закон за јавен ред и мир, а не по примена на законот за приватно обезбедување. За разлика од изминатите години, кога приватното обезбедување имаше подредена улога во однос на јавниот безбедносен сектор, сега граѓаните ја сфаќаат неговата општествена улога, констатира раководителот на Институтот за безбедност, одбрана и мир Оливер Бакревски. Беспрекорно ги извршува незините функции кои се во контекст на заштита на луѓето, нивниот имот, во делот на заштитата на бизнис заедницата, во заштита на критична инфраструктура и така натаму. И особено радува фактот што апсолутно овој позитивен прогрес оди во нагорна линија. Ни не само што има поистакната улога приватната безбедност и особено приватното обезбедување, тоа денеска се доживува како еден од фундаменталните конституенции заедно со другите елементи на безбедносниот сектор, играат централна улога во обезбедување на посакуваната безбедносна клима во државата. Од приватниот безбедносен сектор се задоволни со македонската законска регулација од 2014 година, но како што велат, ова е брзо растечка дејност и постојано се наметнува потребата од дорегулација. Ваквите суштински прашања, впрочем, беа и тема на конференцијата која изминатата недела се одржа во Охрид, во организација на Комората за приватно обезбедување на Република Македонија и Институтот за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет во Скопје. Со конференција и Македонија се приклучи кон одбележувањето на деновите на приватното обезбедување 2016. Ноќен експрес на канал 77.